Следува забава на телевизија Нова. Во наредните минути ќе го погледнете сајмот на автомобили кој се одржа во Женева. Јас само накратко ќе кажам дека и понатаму спортските автомобили остануваат во тренд, а подетално погледнете од прилогот кој следува. На сајмот за автомобили во Женева се презентираа неколку нови автомобили со примарна позиција на мали кросовери и спортски автомобили. Трендот за мали градски автомобили се претвори во профитабилен, особено со понудената палета на производителите на автомобили во Европа. Во групата на семеен автомобил, каде што и понудата на францускиот производител на автомобили Рено, се бележи зголемена нарачка. Производителите на автомобили генерално продолжуваат да нудат модели кои изгледаат подготвени за широките автопати. Потек кој не ги чини многу производителите на автомобили, но се покажа како успешен за потрошувачите. Тоа е многу профитабилен бизнес. Најмногу поради тоа што производителите на автомобили можат да ги засноваат овие кросовери и суф автомобили на основите на конвенционалниот автомобил. Платформи и моќни основи кои ја користат истата технологија, со што се добиваат два модели на автомобили за цена на еден. Сепак корисниците се повеќе се одлучуваат за поголеми автомобили кои користат повеќе гориво, со што се укажува на зголемување на разликата помеѓу вкусовите на клиентите и законските регулаторни барања за да се намали емисијата на штетни гасови. Минатата година за првпат европската продажба на спортски возила ја надмина продажбата на конвенционалните автомобили. Новите помали SUV возила како што се Audi и Seat Ateca имаат за цел да профитираат од овој тренд. Во Женева BMW го представи својот најнов X4 SUV модел, додека италијанскиот Fiat го представи типо седан со 5 врати. Европската побарувачка и профитот во автомобилската индустрија се подготвени, а производителите на автомобили се уште се обидуваат да најдат начин да го зацврстат овој тренд. Да, завршивме со кризата. Имавме страшна криза во САД уште од 2008 година, а во Европа имаме политики за зголемување на продажбата, примамливи мерки на пазарот кои би ја намалиле дестабилизацијата на пазарот. По завршувањето на кризата се забележаа вистинските пазари во секоја европска земја. Пазарите за автомобилската индустрија се особено интересни за француските производители кои се лидери во производството. Функционирањето на вистинските европски пазари за автомобилската индустрија е потврда дека Јужна Европа ќе се врати на вистинската насока која ја имаше пред кризата дури побрзо отколку што се очекуваше. Веќе една година Александар Тарабунов е дел од хорот на македонската опера и балет, но тоа не значи дека се откажа од забавната музика, напротив, ветува многу за оваа година, особено ако ги земеме во предвид уни субвенции за спот, композиција, но сепак предлагам да почнеме од почеток, бидејќи навистина имаме за многу работи да зборуваме. Кажи ми, се навикнали на работното време, на станувањето наутро, на што е работна обврска, затоа што на уметниците не имаме баш лесно добро, да стануваат рано. Некако ми дојде многу добро за мене, бидејќи постојано, секој дневно го распевам гласот, а тоа, например, дома не можеш да го правиш. Так. Треба да ги побудалиш и комши и сите што се околу тебе. А овде на работното место секој дневно се распевам, тоа е нешто што највеќе му треба на еден пејач. Секој дневно можам да кажам дека го надградувам мојот глас и тоа се осеќа веќе година дена сум. И јас си осеќам дека одат на добро работите. Тоа ти е тренинг, се појачува гласот баш, бидејќи тоа е баш како мускули, како луѓе што вежбаат мускули во теретана, така се вежба и диафрагма и гласот. Так. Навистина... И само може да се расшири диапазонот. Тоа е, стегнав многу пријатели, од тие дел ми се сите колеги. Музичари, инструменталисти, пејачи и тоа е тоа. Со нив сум растел и во средно музичко и сега и тука. Сите одбрани, навистина е чест и задоволство да се учинили од професионалци и да се надградуваш во тој круг. Што значи едно позитивно искуство во секој случај. Меѓутоа, ако треба да направиш споредба, каде повеќе се пронаоѓаш ти како Александар Тарабунов? Во забавната или во класичната? Јас веќе, да, ми почнав да пеам и класична музика. Тоа ми беше како еве првенче со мандолинскиот оркестар, со Рамадан Шукри, така, каде што ја исполнува Фосоле Мио и Санта Лучија. И добив навистина многу аплаузи во дом на Арамбе и викам, па да, и ова
и овој жанр мене ми лежи, можам да го пеам, но сепак сум определен, мојата определба е така поп-рок стил. Сеја и повеќе фаќам на кај рок и фанк, сакам малце да експериментирам со звуците. И тоа е нешто што е следно од мене, е мојата композиција. Колку што е за прв пат, извини, само да, да докажи. Да. Која што е за прв пат напишав текст и музика, до сега пишував само текст. Сега комплетно кантавторско дело, песната се вика Дал има. И треба да излезе до крајот на март, се планира со видеоспот. Благодарение на субвенционирањето на владата и на Министерството за култура. Што значи за еден млад истраден уметник ова финансиска поддршка? Дали е мотивација многу, на некој начин? Многу значи, да, секако мотивација е, не само за мене, туку за сите изведувачи во било кој стил на музика, бидејќи нормално ние тука знаете како и да цените со тие настапи каде што настапуваме и сега не можеш да одредиш дали попрво да тргнеш пари за спот, дали за живеачка. Дали... Колку чини една просечна композиција или еден просечен спот во Македонија? Просечен спот, баш она просечен спот е 1500 евра. Квалитетна композиција од квалитетен композитор и аудио и се, буквално. Значи, зборам за комплет, да биде на место. Аудио песна е 1000 евра, така да... Можете да замислите ние колку се трудиме и колку вложуваме за да извадиме едно дело што трае 3 до 3,5 минути. Так. И тоа дело може и да не помине кај народот. Дали, тоа е, едноставно, тоа душевно ме исполнува и сум рекол, твори, бидејќи, еве, ќе кажам на анекдота, Стиви Вондер има снимено над 6000 песни, а сега мене како музичар да ме прашате, ќе ви набројам 10 на прсти хитови. Така да, снимај, твори, па што е добро, ќе го прифати народот, тука се и моментот треба да го погодиш, и времето, и тоа е тоа. И вкусовите, нормално, не и вкусовите, на фановите, на публиката. На вистина, честитки, со оглед на тоа што станува збор за композиција која е комплетно твоја, и при тоа и финансиски поддржана, да, останува само да биде спакувана онака како што треба, нели? И сите ние со нетопиње, нормално, очекуваме да го слушаме финалниот производ. И многу ми е мила песната, бидејќи е комплетна од мене излегла, и некако дали има. Дали има. Дали има. Веќе имаш визија како би требало да изгледа спотот? Има многу интересни зборчиња во целата песна и во строфите. Вика, дали има кој да ти каже, живот мој си, кој да се лаже дека исто ќе те љуби, не си ти за други. И срце чука во танц на радост, ко старец подсетен на младост, секој твој здив го чувствувам. И тоа е така. Кој ти е најголем критичар? Обично кога ќе напишеш критичар, песна, кој прв ја чита? Бидејќи јас се растам со нив од 7 години се дружиме и они не можат да ми излажат. Моите пријатели, мојата сестра, мојот татко исто така, кој станува збор за она хармонијата во музиката, начинот на интерпретација и од тие едноставно, ако ми речат добро е, некои и онака и луѓе што не ги познавам многу добро, ќе пуштам некогаш да слушнат демо верзија, дали им се свиѓа, да видам дали како ќе изреагира. Да. И, кога повеќе луѓе ќе ти кажат дека е нешто добро, викаш, мора да го снимам. Така. Каде наоѓаш најчесто инспирација? Инспирација, не знам. Тоа наеднаш ми доаѓа. Биографски си или од случаи што си ги гледал? Па и од случаи, едноставно се задлабочуваш во некој филм. Тоа ми се случува кога врне, например, времето кога е лошо и така се затварам во соба. Прво се слуша квалитетна музика едно цел месец и после... Што е за тебе квалитетна музика? Квалитетна... Што слушаш ти во слободно време? Буквално се. Буквално се. Почнувајќи од до. Што има музика, можам да слушам и народна музика, можам да слушам и опера и класика и рок, повеќе сум она свртен кон рокот, кон оние стари изведувачи. Не знам да набројам Whitesnake, Bon Jovi, Queen, Tina Turner, Eros Ramazzotti, буквално се. И едноставно впиваш музика од такви големи великани. Так. И после месец дена престануваш да слушаш и тогаш почнуваат сами да ти доаѓаат идеите. Так. На кого ќе му ја дадеш довербата да го направи спотот со композицијата или се уште не си размислува? Спотот треба да го работи Горила продукција, они имаат изработено доста квалитетни спотови и се надевам дека ќе направиме еден комплетен производ што ќе им се допадне на слушателите и гледачите. Верувам.
Значи, изминативе година дена имаш и работна врска, ограничен си со работно време, слободното време го користиш најчесто за пишување текстови, за компонирање. Текстови сега почнам, па каде се тука пријателите, каде... Па, постојано сум обкружен со пријатели, спортуваме, се дружиме, бидејќи јас сум така темпераментна личност. Така. И сакам многу да се дружам и... Ти така... година некој начин ова темпо те пулни со енергија. Да, едноставно, постојано. На самиот почеток сакав само да те прашам колку оперски изведби или во колку оперски изведби си бил учесник до сега. Па до сега, пред да го заокружиме разговорот. Сум учествувал во Кармина Бурана, еве сега ја спремаме Турандот. Спремаме и паралелно и руска композиција Евгений Онегин, во кои други, во Аида. Не знам сега да не ми замерат и колегите, стварно не се сеќам, али веќе почнува да се зголема бројот каде што земам так. Учество како втор тенор, дел од хорот на опера и балет. Јас, Александар, ќе ти посакам само да продолжиш да работиш со ова темпо и квалитетно на како што работиш. Веќе во текот на разговорот погледнавме делот спотовите, делот твоите композиции, успеа гледачите да слушнат нормално. За крај само пред да го заокружиме разговорот, каков е фидбекот од снимање видео спот? Чином дека во минатото не беше толку актуелно да се снимаат видео записи или за композициите. Добро беше, во минатото имаше освен што овозможуваат на композицијата да живе, нели? Во јас кога растев, имаше во Македонија вистински ѕвезди, буквално кога ќе ги среднеме на улица да ти запре да ти запрез дивот. Так. Сега е некако спласната работата бидејќи еве сега да не ми замерат и телевизиите, се пласира многу неквалитет во етерот, многу серии, многу шоуа од страна. Не се пласира, што за разлика порано во Македонија имаше многу музички емисии, каде што се пласираше постојано македонска музика так. И растевме со тие песни. Така да народов седи пред телевизор и впива тоа што му го так. Пласираш а конкретно на за спотовиве ако разговараме, каков е фидбекот од снимање спот? Чини многу, кажа дека чини многу, а кој е фидбекот? Фидбекот е ако песната им се допадне на слушателите, потоа почнуваш и да настапуваш, ни целата држава, јас настапувам. Така. Си имаме и свој бенд, прекрасно поминуваме на тие настапи, бидејќи ни сегде во Македонија знаат луѓето да се журкаат, ако можам така да кажам. Так. Сите пееме во еден глас и многу е во. Така, јас ти благодарам за денешното гостување и секако те очекуваме повторно во телевизија Нова да го промовираме и спотот и обавезно, композицијата, обавезно нели? Да, јам кај вас, да. Так, да ти благодарам уште еднаш и на вас што ги следевте забавните содржини на ТВ Нова. До видување од мене, вие останете со програмата на телевизија Нова.